31-годишниот Јонче Дојчиновски од Македонска Каменица, вработен во рудникот Саса, почина предпладнето во Кочанската општа болница, како резултат на тешките телесни повреди што ги добил во несреќен случај на работното место. Тој бил ангажиран на одржување на тешката механизација во рудникот и утрово околу 6 часот, додека работел на поправка на камион, возилото паднало и го пригмечило во долниот дел од телото. На помош притрчале неговите колеги и повикале итна помош. Поради сериозноста на повредите, веднаш бил упатен на клиниките во Скопје, но по патот состојбата му се влошила, па околу 8 часот и 30 минути бил донесен во болницата во Кочани. Итно е извршена реанимација од екипата на двајца анестезиолози, хирург, интернист во операционата сала. Меѓутоа, после 2 часа интензивна реанимација, за жал, пациентот им подлегна на повредите. Лекарите утврдиле скрашеници на крличната коска и тешки крварења во абдоминалниот дел, што ја предизвикало смртта. Заради утврдување на причините за несреќата, увид на местото на настанот направија екипи од полицијата и јавното обвинителство, како и истражен судија. Починатиот Дојчиновски, кој е татко на две малолетни деца, е втора жртва на несреќа во рудникот Саса годинава. Во април, при судир на рударското вовче, загина негов 27-годишен колега од Виничко.